Монографијата за еден обичен човек, кој со својата љубов кон фолклорот ги фрли на колена светските етномузиколози, испишувајќи нова страница на Делчевската копачка, излезе на светлината на денот. Книгата за Соколото Драмче, легендата на копачката, најстариот ороводец на копачката Димитар Стојановски, од неуморниот автор Димитар Узунски, го изнесе на виделина тешкиот живот на македонецот од пограничните делови на земјава, облагороден со љубовта и страста кон орото од родното Драмче копачката. Одбирав материјали, фотографии од сите настапи. Ја знаев неговата големина. Сакав секој пат да го способам, да го примам во друштвото, да ми биде член на сите важни настапи кај што одеше копачката. Неговиот допринос е голем. На 170 страници со многу фотографии, надписи од весници и сведоштва од неговите суиграчи, преку животот на дедо Митко се раскажува како се калеше копачката. Никој не сакаше да пишува за обичниот човек и за неговиот секојдневен живот. Оваа книга е фактички нешто такво. Иако и во незе има настани што се поврзани со минатото, некои од тие настани не се доволно доистражени, но сепак се посочени, значи за идните поколенија да го доистражат. Оно што би сакала особено да го истакнам е дека со својот епитаф, со самото тоа што на својот гроб напиша дека е ороводецот, ни остави во аманет да не смееме да застанеме во промоција на копачката како оро. Јас како негов внук ја немам таа среќа и можност да бидам ороводец како дедо Митко, меѓутоа кога како што вели самиот он, тапаните ќе затупаат и ке мене се буди желбата, чувството за игра. За само неколку месеци од влезот на копачката на листата на УНЕСКО, копачката Тивко без дополнителни разубавувања го освојува светот. Оно што е многу важно дека последната вест е дека на канцеларијата на УНЕСКО од Венеција Бресце е ставена помеѓу првите 10 добра од регионот, од Југоисточна Европа, за кои вреди да се дојде во Македонија и да се погледат. Инаку пијанечкиот Цепенков, Узунски, во моментов работи на подготовка за печатење на над 13.000 народни умотворби собрани во пијанец.